Почитувани, селам и добро вечер на сите. Младинскиот форум Хајат од Лабуништа во рамките на своите активности за прв пат организира оваа година панел дискусија, што значи дебата на двајца и повеќе, отворена, во која присуствуваат и присуство на, присутни се и граѓаните кои што слушаат, но и земаат заедно учество во рамките на дебатата со свои прашања, размислувања и сугестии на крајот, значи, на отворената дискусија. Вечерва во оваа прва панел дискусија во Лабуништа имам чест за прв пат да го представам познатиот публицист и аналитичар господинот Ким Мехмети од Скопје, кој што на сите ви е познат од малите екрани во многу досега дебати јавни на разни телевизии, кои што имаат храброст да го повикаат и отворено да зборува за актуелната состојба во државата. И од мојата десна страна, господинот Арианит Хоџа, претставникот на Алијансата на албанската дијаспора. Тоа е граѓанска иницијатива формирана во Чикаго и седиште во Чикаго. Тоа е дел од раководството со активности на нашите во Америка и нивните активности поврзани заедно со оваа Република Македонија, со нашата држава. Темата на вечерашната панел дискусија ќе биде „Биди ти опозиција на злото“, тоест наслов кој што на некој начин е актуелен по тоа што навистина се наоѓаме, живееме во држава, во ситуација во која што последните, да кажам, 8 години Република Македонија навистина се наоѓа во една политичка, да кажам, нестабилна криза и состојба, во која што на некој начин сите ја чувствуваме таа криза од секој аспект, како политичка, така и во делот на образованието, културата, политиката и уште многу други сегменти во кои што потребно навистина за тоа да се зборува. Потребно е сите на некој начин да се информираме за таа состојба и потребно да се вклучиме заеднички за подобрување на ваквата состојба, тоест кон подобро. И темата на вечерашната панел дискусија ќе биде „Биди ти опозиција на злото“, тоест наслов кој што на некој начин е актуелен по тоа што навистина се наоѓаме, живееме во држава, во ситуација во која што последните, да кажам, 8 години Република Македонија навистина се наоѓа во една политичка, да кажам, нестабилна криза и состојба, во која што на некој начин сите ја чувствуваме таа криза од секој аспект, како политичка, така и во делот на образованието, културата, политиката и уште многу други сегменти во кои што потребно навистина за тоа да се зборува. Потребно е сите на некој начин да се информираме за таа состојба и потребно да се вклучиме заеднички за подобрување на ваквата состојба, тоест кон подобро. И затоа околу овие сите активности, околу сите случувања во државата во последните години, токму вечерва ќе дебатираме заедно со двајцата наши заеднички гости и панелисти, а на крајот од дебатата, значи, ќе имате можност и прилика да со ваши прашања да се вклучите во вечерашната дебата. Ви благодарам за присуството и внимателно да ја проследиме вечерашната. Насловот на оваа панел дискусија е „Биди и ти опозиција на злото“. Почитуван Мехмети, за какво зло зборуваме? Дали има име и презиме? Како изгледа тоа зло? За појасно на присутните од ваш агол, бидејќи токму на оваа тема многу често и имате досега дебатирано, анализирано, гледано од разноразни аспекти како експерт и познавател на приликите во државата, повелете во минутите кои следат. Океј. Фала ви многу. Фала ви за поканата. Мене тоа ми представува чест, стварно. И одма ќе почнам од тоа дека многу е голема несреќа е да живеете во средина кај што тешко се препознава, кај што, уствари, во иста соба, на исти муабет седат и лопов, и поштен, и оџа, и поп, и арамија, и без морал, и со морал. Но има и полошо од ова. Полошо е од ова е ова што и се случува сега на Македонија. Кога една група лопови прави закон како да се штити од останатите лопови. Гледате вие што се случува во Скопје. Кои ја вадат Македонија од кризата? Тие што се осомничени дека ја втурна ова земја во кал. Е сега, оној што те убил, оној што те ранил, го вика да те лечи. Тоа е стварно ненормално. Но би било пак добро кога ненормалното би завршило тука. Ненормалното продолжува и понатака. Ние сето ова го гледаме и молчиме. Вие рековте кој, дали има имиња и презимиња? Да, има имиња и презимиња. Еве, ги имате овие двајцата од ДУИ, кои што се осомничени дека зеле по 2 милиона и пол евра мито. Вие муслиманите, вие сте наши браќа, ние вас ќе заштитиме, па не се секирајте вие. Ќе дојде после тој од ВМРО, па и тој исто, па знаете што, ние сме браќа по јазик. Не ти е брат тој што доаѓа само кога му требаш и кога те брои, извинете на израз, али сите сме така као стока. Колку ве има? 1000 души. Колку гласа ќе ми донесеш, толку. Е, браќа сте. И кога ќе заврши гласањето, тој оди во Скопје, седнува таму во фотељата и ќе се сети дека ти е брат после 4 години. Во Македонија само нешто функционира братски, ајдуците функционираат братски. И албанските ајдуци, и муслиманските ајдуци, и овие на ВМРО ајдуци, сите тие се вистинските браќа. И ние, ако не знаеме како да функционираме, треба да се огледаме на нив, треба да го преземеме тој рецепт. Ако не има поштени, ако има сѐ уште оваа држава поштени. Јас верувам дека има, но дилемата е зашто се замолчивме. Видете, не е арам само кога крадеш. Арам е и кога гледаш дека другиот краде и ти молчиш, ти си одиш дома и велиш: „Добро, важно не украде од мене.“ Ние знаете како сме почнале да се однесуваме? Дека лопов е тој што краде од мене и им дава на другите, но не е лопов тој што краде од другите па ми дава нешто и мене. Значи, нас ни се допаѓа нашиот лопов, што ни дава по нешто и мене, а не ни се допаѓа тој другиот, што краде, ама само за своите. И затоа ние што правиме? Ние само секои 4 години ги менуваме лоповите. Еднаш доаѓаат нашите лопови, после доаѓаат тие другите. И ги прашале еднаш индијанците, сиуксите, рекле: „Кога ви е лошо, кога доаѓаат тие не тепаат, а кога ви е на вас арно, кога одиме нив ги тепаме.“ И ние така се однесуваме. Кога победуваат нивните лопови, ние се љутиме, леле, сега. Ама нашите кога победуваат, па тоа нешто. Ајде нека си помине. И сѐ додека функционираме вака, тоа значи дека и ние имаме грев. И тука, кога велам и ние, Ким го вклучувам прв. Оти тој до таму 2000 и некоја шеста велеше дека ДУИ, дајте, гласајте ги, им ги дадовме децата. Меѓутоа, кој, и сега нормално луѓето и ме прашуваат со право, па чекај, како тогаш ги фалеше? Па знаете што, јас не сум, не гледам на кафе како ќе се однесува некој десет и на човек му се зборува од збор. Јас кај можев да замислам дека тие што им ги дадовме децата, тие што се повикува на емблемот на УЧК се такви битанги што ќе не продават за беспари. Кој стварно можеше тоа да го замисли? Но, ете, се случи тоа. И сега, што треба да се стори? Многу лесно е да се констатира. Фала Богу, сите се паметни. Тоа што под хитно треба да се направи. Ние, постарите, им должиме нешто на нашите деца. Ние ги внесовме во рацете на овие лопови, кои што апсолутно имаат имиња и презимиња. И нон-стоп ги читаме. Јас не сакам да ги изговарам нивните имиња, као да речеме, замислете, вие имате министер на образование, мене тој ми е метафора, до кај сме паднале. Абдилачим Адеми. И тој, значи, ти одлучува за децата. Ти на децата, па на него не му се дава едно стадо овци, оти ќе ти ги изгуби. Ние децата им ги дадовме на нив. И ние прашуваме име и презиме, дали има. Вие на Мијалков сте му ја дале државата, судбината. Знаете, човек дојден од Чешка. за кој што се зборува, се пишува дека бил ваков, бил онаков. И ние прашуваме дали имаат имиња и презимиња, дали ги знаеме? Па ако не ги знаеме, тогаш проблемот е кај нас. Значи, ние не препознаваме, не може да разликуваме добар од лош. И пред малку господинот што спомна, ние дозволивме нешто многу тешко што се, и кога се случува тоа на една средина, стварно веќе проблемот е многу голем. Ние ги срушивме сите стандарди. Ние и добриот не знаеме зашто го именуваме за добар, но и лошиот не знаеме зашто. Да не праша некој зашто гласаше против ДУИ за инат на ДПА. Па инатот не е стандард. Инат има и стоката, има инат. Знаете, ќе запне некојаш на мост магаре, не мрда да го убиеш. И тоа е инат, дури најверниот инат. Значи, тоа што нас не разликува од стоката е тоа сознанието, свеста, дека зашто ти Ким Мехмети го сметаш за лош или добар. И што сватија овие браќата, што им оди многу лесно? Тие сватија нешто. Дека ние сме и алеџи, луѓе што имаат, младите, на пример, што имаат, и што е многу природно, младиот човек сака одма да се вработи. И младиот човек после по природа е многу, многу бучен, со поголем елан, тој сака и многу бргу да заврши факултет, и што полесно, тоа сите сме биле. И овие што им направија? Им однесоа низ универзитетите неписмени професори, кои што плашејќи се, дури се плашат да ги прашуваат студентите, оти студентите знаат повеќе од нив, им дават доценки и пуштаат. И кај што и овие партиците, сите докторира, сите овчари од партиите стана доктори на науки, но ние никако не свативме дека ако сакаш некој народ да го уништиш, без да употребиш ниту еден куршум, имаш два начина. Или да му забраниш образование, или да му го уништиш образованието. Да му забраниш да се образува, значи го оставаш неписмен, неук. Кога му уништуваш образование, како што ни направи овие сега, ти произведуваш дипломирани незнајковци, кои што ќе се чувствуваат инфериорни кон сите други. И затоа што се случува често? Кога албанецот оди, на пример, се вработува во администрација, не сака да се дружи со македонците. Една од причините ради кои не сака да се дружи е тоа што се чувствува инфериорен, не знае, што е факт. И така да, ние живееме во времиња кога опасноста е дојдена до таа граница кај што мора да се признае. Треба да се чека како ќе експлодира. Оти кога лошото притиска врз арното, врз доброто, врз добрината, врз човечноста, тогаш мора тоа негде да експлодира. И тоа што ние подхитно треба да го правиме, во име на тие нашите деца, да не страдаат, е тој поклопот што побргу да го тргнеме и за да може бар таа младина слободно да дише. Вие тука го слушам и Аријанец зборува за политика, политички партии. Ние немаме политички партии, никој нека не ве лаже. Ние имаме секти, групи, што седнале таму и се договориле како да го оплячкаме овој народ, уште малку. И мене во последно време и ми нудат да одам во партија, јас на шега им реков и велам, па нема веќе што да се краде, што барам во овие години. Знаеш, и немам време кога да одиш, а и се украдоа, више нема, не остана. Но сето тоа, повторно ќе кажам, сето тоа нам ни се случува ради тоа што го дозволивме. Знаете што? Тој што го бираш, не го покажува само својот лик. Тој го покажува и ликот на тие што го избрале. Ова никогаш немојте да го заборавите. И немојте да мислите дека ние сме се испрале ако речеме Ким го избравме, па тој е стока, па тој краде, па тој. Тој исто покажува и кој си ти. А ние некогаш бираме такви што нас најмногу ни одговараат. Ние понекогаш го бираме тој што се корумпира најлесно заради тоа што си мислиме вака: „Ајде па, ќе му дадам 1000 евра и ќе ми заврши работа.“ Значи, не се наслонуваш на своите способности, не на тоа што дека јас можам и тоа ми припаѓа, тоа е мое, него ќе го подмитувам и ќе завршам работа. Значи, нас некогаш таквите ни одговарат и затоа ги бираме. И не треба да бидеме тука ние многу неправедни ни пред Бога, и пред Бога и пред луѓето и да не признаеме дека овие не ни ги донесоа нас од негде. Ние ги гласавме. И ако е така, тогаш ние, нашата сила, нашата свест, ја покажеме во тоа колку можеме на овие млади луѓе да им отвориме терен, за да може полека да се очисти ова наше друштво од злото. Тоа што јас им го речам на крај е нешто. Ние имаме прекрасна младина. Има прекрасна младина, која што не е нити толку неизживеана колку што се нашите генерации, нити необразована колку што бевме ние, постарите генерации. И ако е така, ајде ние старите да го опереме гревот што го имаме кон нив, што ги дадовме на раце на овие што не знаат да градат трло, а не држава. И да створиме простор за ова младина слободно да дише и слободно да оди напред. Јас на крај ќе ви кажам нешто. Дали се сеќавате вие А1 како се уништи? Јас се сеќавам оти бев ангажиран да допринесам нешто. Првин, во А1 битката почна со еден слоган, што го пишуваше по државните, продржавните, Торбешка телевизија. Знаете зашто тоа беше така именувана? Затоа, демек, ова е телевизија што не е нити на македонците, нити на албанците. И не треба да се жали, никој да нема жал кон таа. И затоа Македонија е чудна држава. И според мене тешко дека ќе ја биде ако оди по овој пат. Ради тоа што Македонија прави еден грев. Луѓето не се бројат така. Ние сите имаме етничка припадност, имаме верска припадност. Но луѓето не се бројат така. Нити Господ, нити добриот политичар не ги брои така. Луѓето се бројат според човечноста што го има во него. Оти мене, лоповот албанец, ништо не може да ми е поарен од било кој од вас или од македонецот што е чесен. Но во оваа држава така ги бројат луѓето. И во оваа држава што имате? Вие имате две купчиња на граѓани. Ги имате македонците православни, кои мислат дека и небото, и земјата, се е славјанско, се е православно. И затоа градат тие крстови. Затоа ја направија Македонија као гробница, да е. Вие го имате во Скопје тој големиот крст. Тоа као Скопје го направија гроб, демек еве ви го крстот и доле ви е покојните што живеете. И понатака, што тие со тоа прават? Имате втората група на луѓе, јас сум рекол јавно, во Македонија најголемата несреќа е, најнесреќни се тие што не се нити македонци, нити албанци. Зошто? Оти македонците се чувствуваат газди на куќата. Албанците се чувствуваат вазали, оној портирот што работи и вика: „Добро е, бар газдата ми дозвола малку да го пипнам за рака кога ќе влезе, па ми дава некој лижавче.“ А овие другите па ги нема нигде. Ги нема ни во градинката да чистат нешто. Не. Оти логиката е следна. Или мора се да е мое, или и така да Македонија остана жртва на две соништа покрупни. Сонот на етничките македонци, овие што се нарекуваат етнички, а јас имам едно правило животно, нешто во парантеза. И син ми да дојде утре и да ми рече дека, знаеш што, тато, сонив нешто и од денеска сум Кинез, ја ќе го признам. Сум што? Оти етничкото и религиозното се менливи категории. Може, не дај Боже, моето дете утре да стане православен и тој не припаѓа на мојата религија, но тој е моја крв, тој останува мое дете. Тој утре може да се прогласи за Хрват, ќе рече. Тој, да, јас сум Албанец, и можеш да му докажеш ти математички дека има потекло албанско, но тој е тоа што е. И останува мојот син повторно. И да завршам, во Македонија. Македонија остана жртва на двата големи сништа. Македонскиот сон, кој што, ви реков, е тој, тука и небото, тука и воздухот има мирис на православие, тука и цвеќињата кога цутат, ова е исконски народ, тука Исус Христос првин тука е прошетал, па после отишол таму. Значи, се е, ова е она, како го викат, папакот на светот. И албанскиот сон, кој што е многу голем, ама го реализираат ситни души, вазали. И тој е као ние тука, па илирите, па знаете што, па ние кога сме биле тука, овие од Карпатите уште по гранки си виселе, не знаеле по земја да одат. Е, ако било така, тогаш како си дозволил овој што висел на гранките владее? И си поигрува со тебе како да си ти сега на гранка, а не тој. Е, така да, и сега во овој апсурд опстојат сите овие другите, помалите, кои што не, кај што припаѓаат и кај што исто ништо не им замерам, и тој некој што се чувствува македонски муслиман, и тој што се чувствува Торбеш, и тој што се чувствува Албанец, а зборува некој македонски јазик. Значи, секој има право да си определи за себе си кај припаѓа. Но несреќата на помалиот е тоа, во тоа што он има двајца поголеми браќа кои што се неспособни да направат држава. А не им дозволуваат на овие да се приклучат кон тоа. И така да во Македонија имате, реков, македонците кои што државата е само нивна, албанците кои што се во власта, немат држава, и останатите кои што малтене и немат ништо. Сем тоа што им го дал Господ, да се жители на оваа земја. Е, вие да градите политика, мултиетничка држава по ова памет, значи да ја осудите таа држава никогаш да не биде изградена. И таа да изгледа како куќа без столбови. Кај што секој будала кога сака ќе ти ја нишне и ќе падне. И затоа Македонија, ако сте приметиле, што се случува? Секои 4 години нешто се случува, а секои 10 години се тресе од темел. 90-та, 2001-ва, сега сме 2013-та. Телефоните нешто прозвучија. 2020-та, ако вака продолжи, можда и ќе нема више што да прислушкуваме. И зашто е тоа така? Тука помалку има грев и меѓународниот фактор. Затоа што тие, за да ја ризикуваат демократијата, ги ризикуваат институциите на државата, само за да има стабилност. Само да има мир внатре, да има некои луѓе што ќе го одржат тој мир. А тој мир ти го одржуваат луѓе што имаат мускули, не им треба глава. И така со нив почнаа да градат држава. И сега и тие се во голем аут. Како? Како со ваквите? Оти тој што ти, видете, тие доаѓаат тука и изборите, сите ние знаевме како ги крадат ВМРО и ДУИ. За ДУИ ќе ви кажам како ги крадеше. Ќе ти вработи еден од семејството и сите 20 души други од семејството се заложници на овој. Оти ние знаевме, јас знам дека ако не гласам за ДУИ, ќе ми го избркат и тој еден вработен. И вака се фалеше тој пашата, Али Ахмети, кога велеше: "150.000 имам, на наредните избори ќе имам 200." И стварно ќе имаше 200. Оти во Македонија се случи нешто и ужасно. Немаме ние партии. Партиите не имат нас. Како можеш да речеш ти дека имаш партија, кога тој однапред има список, знае кој ќе гласат за него? Не го дозволувајте тоа. Тоа е многу понижувачко за човек. Не дозволувајте ние да се плашиме на тие што ги гласаме. Кој резон е тој? Па тој треба, Ким, ако станал нешто, затоа што ти си го гласал, па тој треба да се тресе кога ќе дојде пред тебе. Знаете зашто? Оти на тие луѓе, ако им извадиш тие гласови, тие немат никаква вредност, ни би дома и жените не ги примат такви какви се. Па тие со нашите гласови и дома се фалат. станав министер. И жената ќе вика: "Во овој мора да има нешто, можда ја не гледам добро, ама овој има нешто кое го гласа овој народ." Не? Пола од нив, нивните мајки никогаш не верувале дека министри можат да станат. И тие, знаете кога поверуваа? Кога станаа министри, тие отидоа дома и си рекле: "Чекај, можда јас не гледам, ама овој народ ги постави министри. Овие мора да имат нешто што јас не гледам. Памет не гледам во нив, ништо не гледам, ни убавина, бар ни фризурата." И значи, имат овие нешто, оти, сакам да речам, сета нивна вредност е нашиот глас. А ние имаме тука бизнисмени, ние имаме млади дечки што се паметни. Ние се што имаме и дозволуваме да не претставуваат луѓе што немат ништо. Е сега, зашто ова го нагласувам? Оти има некој проблем што е и во нас. И ние, пред да го решиме проблемот со нив, треба да го решиме нашиот проблем кој е. Дали е стравот, дали е неискреноста, дали е сиромаштијата што е. Но, има ли поголем грев? Некогаш мене ми велат овие што, како ги напаѓаш, па тие не се сите лопови, тие се и добри. Имам само едно прашање. Како може да биде добар човек тој што ја злоупотребува сиромаштијата на мојот народ? Како може да биде добар човек тој што ја злоупотребува желбата на моето дете да биде вработено и го уценува со тоа? Уцената е грев, браќа. Уцената е грев. Ти да знаеш дека тој има некоја мака и ти да го уцениш и на име на тоа да го натераш да биде со ким, тоа е грев пред Аллах. Тоа не ти го прашта никогаш Господ. Е, тие што го сторија ова, па тие дури и кои го спомнуваат ова корупцијата, крадењето, тој е најмалиот грев што тие го сторија. Тие сторија еден епохален грев што не им се прашта, нема да им го прости ни Господ, дури и ние ако им го простиме. Тие ни го украда на нас она достоинството. Да се срамиме пред нашите деца. И мене често пати ми велат: "Ама зашто?" Едно време велам: "Знаете зашто? Јас не сакам да се срамам пред моите деца. Едноставно, доволно ми да им речам дека јас го сторив своето, јас толку можев, јас не сум народот. Народот има право да го избере за свој претставник и најголемиот будала, и народот секогаш има право." Но, ви реков, избраниот не го покажува само своето лице, го покажува и лицето на тие што го гласале. Ако вие сте изгласале еден ким кој што нема никаква вредност, вие покажувате, ние сите, кога велам вие, јас, вие, сите ние покажуваме дали може да го препознаеме добриот од лошиот. И ако не може да го препознаеме добриот од лошиот, и ако немаме храброст на лошиот да му речеме дека е лош, на добриот да му речеме дека е добар, нас ќе ни се случува ова. Што ни се случува? И ќе дојде ден кога нашите деца ќе не прашуваат: "Зарем бевте толку слепи, толку мутави и не гледавте кој ве води?" Кој ќе биде нашиот одговор? Дека не знаевме, дека не можевме? Па тогаш како си знаел да се подчиниш на тој што го сметаш ти за никако? И затоа мене се повеќе ми се нелогични и овие нашите плачења. Сегде кај што се оди, кај што одам, знаеш, се кука, па како, па овие крадат, па овие лажат. Чекај, браќа, кој ги гласаше нив? Што е најтрагично, ние не ги гласавме поеднаш, па ајде да речеш еднаш ме излажа. Ние утре ќе дојдат тие, на истите ќе им аплаудираме. Доаѓа ким, се аплаудира, доаѓа овој, се аплаудира. И сега и дури јас сум почнал повеќе нив да ги жалам. Оти никој не им кажува дека се такви какви што се. И тие нормално и веруваат дека се вредни. Посебно кога ние им се поклонуваме. Од тука, дајте првин да, тачно ова што ви го, дајте да ставиме ние име, презиме и на доброто и на лошото. Нема више, доста беше она зборување тие и ние. И така да го збунивме народот, кои се тие? као да се тие некои фантоми, не ги знаеме, а ги гледаме секоја вечер. По сите весници пишува дека овој осумничен за тоа, овој, ги слушавме разговорите, и мене кај Албанците, не, и тука ќе завршам, оти јас кога почнувам заборавам да престанам, затоа замолете ме да престанам. Кога почнаа овие бомбите, слушав кај Албанците, на пример, во ова, по весниците. Зашто нема за нас, за овие нашите нешто да изведат? А видете, тие нашите нас што ни направија. Сопот, Бродец, Монстра, Монструм, Скопје 2014, Куманово. Сето ова ти го сторил и ти уште сакаш да чуеш што тој вели во телефон. Тој тоа го вели во телефон. Јас сум поголем каурин од каурите. Он тоа ти го прави секој ден, ти покажува дека е поголем каурин од каурите и ти прашуваш: „Абе, види, овој и овој Заев никаков не извади ништо за овие нашите.“ Тој ти велам, тој ти извадил се, она што викат, сите ишарети ти ги дал, се, Сопот, Монструм, Скопје 2014, Куманово, сите овие ти ги сторил со твои луѓе во владата. И ти се прашуваш сега: „Абе, не знаеме овие од ДУИ, дали тие правиле нешто лошо.“ Абе, на нив гревот е да спомнеш дали не, дури тие да направиле нешто арно, човек треба да ги осуди, оти да рече: „Фала, не ми треба твоето арно.“ Оти на човек што, на партија што ќе ти ги стори сите овие, ти да чекаш аргумент плус, демек, немаме аргументи дека биле, дека не биле толку ефикасни за нас. Јас уште еднаш ви благодарам за поканата и за присуството. Мене ми е жал, во име на вас што стоите, и јас ќе станам, ќе стојам. Стварно, таа почит јас не ја заслужувам, но ја ценам премногу и таа ме обврзува премногу. И затоа можам да ви се одолжам само на еден начин. Прашувајте ме, браќа, што ќе ви текне, ич не берете гајле. Прашањата се ваши, одговорите се мои. Граѓаните и жителите кои живеат тука, буквално кај нас и околните села, наоѓаат причина и револтирани од тоа што во овие изминати години, да кажем, од 2002 па наваму, се навистина многу разочарани, изиграни, понижени, да кажем, од токму партиите од албанскиот политички кампус, кои што многу ветиле, а многу изневериле. Понатаму, во денешно време, граѓаните, не знаејќи како и што, сето тоа го оправдуваат со тоа дека ништо не направиле тие, па еве, мораме да се свртиме кон другите кои што градат, ветуваат и градат и така натаму. Ова да ми објасните и како второ, сакам да ве прашам токму во делот каде што граѓаните на некој начин се песимисти понатаму во една подобра иднина, викаат дека гласавме и едни и други, па нема веќе што да гласаме и кого да гласаме, дури и по социјалните мрежи ќе забележиш, ќе прочиташ каде што многумина повикуваат и на бојкот како решение. Колку е тоа решение бојкотот или пак е време преку вашето излагање и вашата експертиза да ги охрабрите граѓаните дека има оптимизам, дека бојкотот не е решение и дека ќе има и навистина ни се, да кажам, приближува една подобра иднина и за нас, и за нашите деца, за нашето општество, но и за нашата држава. Знаете што, ако албанските партии продолжат да бидат тоа што се денес, јас мислам дека ќе дојде време кога и самите Албанци нема да гласат за нив. Оти, ако јас го гласам ДУИ за да оди да го направи посилен Груевски, тогаш што ќе ми е тој посредник? Ќе одам самиот директно таму. Оти така е. ДУИ ќе се прода сам. Така да, ние догуравме до тоа да ги гласаме нашите вазали. Значи, ние ги гласаме тие што одат и ја прават посилна македонската партија која што е на власт. И затоа се случува едно чудно нешто. Ние што повеќе пратеници имаме и што повеќе министри имаме, ние се чувствуваме непретставени, као да немаме претставници. Оти ДУИ и ДПА се керки на ВМРО. А да си керка на ВМРО, значи мора да си уличарка. Не можеш ти да бидеш. И тие се албанската рака на ВМРО. И нормално, на име на тоа ве лажат и вас, тука доаѓаат, тука кај вас, ја го знам нивниот стил, Оти лажи, знаете што, лажковците имаат само еден речник. Браќа, уште овој пат, на следните избори ние, и одат таму кај Груевски. Видете, македонскиот парламент одамна не е парламент на народните застапници. Ова треба прво да го сфатите. Тој претежно е таму на бизнисмените кои што знаат да водат само еден бизнис, политиката. Македонската влада одамна не е влада на Македонија. Таа е влада на ВМРО и на двете нејзини керки, ДУИ и ДПА. И ви реков, и таа е тачно као една група мајка што ги контролира овие две проститутки таму за подобро да функционираат, подобро нас да не лажат. Но повторно јас ја вратам топката. Зашто ние толку лесно се лажеме? Да, ајде стварно во оваа сала, дали има некој што не го знае ова? Не сакам да верувам дека е можно да не знаеш дека што е проблемот на Македонија. Македонија, што сфатија македонските партии, двете, и СДСМ и ВМРО? Сфатија едно многу проста формула. Дека поевтино ти се паѓа да плаќаш едно 2000 Албанци многу скапо, одошто на целиот народ да му го дадеш својот дел. Оти 2000 Албанци, ти да ги платиш и по 200 евра годишно, тоа ти се 4 милиона евра. А на Албанците, ако се 30%, 30% на 3 милијарди се колку? 1 милијарда. И тие, значи, ја направиле математиката и рекле: „Подобро овие, фати ги овие што ги имаш тука, ова друштвото, и плати ги скапо, одошто ако му дадеш на еден народ.“ И што се случува? Албанско-македонското братство супер функционира. И знаете што? Македонија во која што живеат лоповите на ДУИ, на ВМРО и на ДПА е прекрасна. Таа ти дава возила со скапи возила, секретарки, за 4 години купува. Мене често ми велат и ме викнале овие челници на партии и рекле: „Зашто обвинуваш така? Па дај еден аргумент дека ние крадеме.“ И јас сум им дал еден аргумент. Јас имам поголема плата од сите нив. Еве да ви кажам јавно. Секогаш сум имал поголема плата од сите нив. Но јас џип требаше да купувам сега, требаше кредит да земам. Свадба прави, кредит земи. Значи не успеа. Тие со една плата, помала од мене. Само на тркалото на џипот им вреди колку моите четиригодишни плати. И од каде тоа? А кога платата му е 1000 евра. Значи 24.000 евра годишно. Значи 56.000 евра за 4 години. А џипот му кошта 200.000 евра. И уште четири куќи, свадбата 200.000 евра. Од каде? И ме прашува мене од кај аргумент дека крадеме. Па тогаш ако не крадете, вие ги собирате овие од гранките на крушките таму во градинката, искачаш, полниш вреќа и дај кажи и нас што растение беше тоа што произведува евра. Тие дури почнаа и да се шегуваат со нас. А шегата оди до тука, да немат ни срам, ни перде, и доаѓаат, повторно велат: „Гласајте ме. Гласајте.“ И вие кога ги прашувате: „Ама не сторивте ништо.“ „Ама ќе сториме, што? Демек ќе има време.“ Јас наполнив 60 години, јас сум стар човек. Истата песна ја слушам од 90-та до денес. Баш што се однесува и до меѓуетничките односи. Ќе биде ова, ќе биде тоа, ќе станеме братска држава, ќе станеме. А што повеќе тие се збратимуваат, ајдуците, ние повеќе се делиме. Зашто се делиме? Оти се случува еден чуден феномен. Тие што побогати стануваат, ние се посиромашни. И не изедначија нас, граѓаните на Македонија, само во едно, во сиромаштијата. И стварно тука сме сите исти. И сиромавиот македонец, и сиромавиот муслиман, и сиромавиот православец, и сиромавиот, се исти. Но се изедначи и тие. Ако ги гледате и лоповите, сите се исти, многу богати. Имат по четири куќи, нивните деца студираат. Е, сега, секогаш, јас признам, многу е лесно ова да го констатира. Дури јас сметам дека секој од вас ова ќе го каже поубаво од мене. Сега, филозофијата е како ова да се постави, знаете, она кога почнува калта да ви тече низ улица, кога почнува пислакот да ви тече низ улицата, вие треба да сте мајстор да тоа да го прекинете. Треба да одите, значи, таму кај што пукнала цевката. А кај пукнала цевката? Кај нас. Пукнала при гласањето. Ние или не гласаме, или гласаме онака како што не избрале партиите. Првин ќе не избере партијата, ќе го направи списокот, ќе рече: „Овие 100 души се мои. Овие другите не ги пипам, на ВМРО се.“ Е, кај го има тоа? Што демократија беше таа? Партијата нас ни одредува кој за кого ќе гласа. И оттука, што би ви препорачал јас? Дајте ги овие млади. Застанете им, бидете, ние постарите треба да сме браник, да ги штитиме нив и меѓу нив ги има оние соколи што можат ваквите мрши да ги отфрлат од политичката сцена. Никако другачие. Само со муабети никако. И тука, јас сум рекол, и не го кријам тоа. Мене ми се симпатични, некои ми велат: „Па што и тие ќе станат такви?“ Велам: „Можда ќе станат и овие од БЕСА такви, но јас сега сум презел една улога. Она рокот на расипување да им го продолжам.“ И во стилот: „Не им давајте тоа што вика Аријаните.“ Кај се видело тоа доживотно министер, доживотно претседател на партија? Кај го има тоа? Каде на запад? Вие сте луѓе што одите на запад. Кај може на запад? И кај има на запад да направиш партија за претседателот? Партија на Кини. Затоа тука кај нас викаат партијата на Али Ахмети. Немој, молим. Како може? Партијата на Ким Мехмети. Тие се баш султан партии. И ние, така да, има многу нешта што ние ги знаеме, сега преостанува едино да бараме начин како тоа да го очистиме. А чистењето треба да го почнеме првин од куќата. И да речеме вака, дека јас нема да дозволам, нема да дозволам као млад човек мене да ме држи као негов роб. Тој кого јас сум го гласал. Оти погледнете што се случува. Сите вработени во администрацијата, во полицијата, по школите, ДУИ ги третира као аргати во нивната куќа. И дури тие, ако гледате вие во текстот како разговарат, тие велат: „Ние им дадовме.“ Па тие само ни зимат, ништо не ни даваат. Па тие ни зимат таа плата што ја зимат од нашите такси, како ние тие ни давале. И така да, првин да го смениме, да го вратиме тоа најосновното што ни го зедоа тие, правото да гласаме како што сакаме. Не како што сака партијата. И тоа оценувајќи не на овој начин што ме вработил, што тој за тоа е платен, тој е министер за да вработува. И вие ако гледате, тие доаѓаат и се фалат, велат: „Јас отворив три партии, три фабрики.“ Како бе ти отвори? Па ние те плаќаме за тоа, за да отвараш, не да затвараш. Ние основното училиште го реновиравме, да речеме, во Лабуништа. Па будало една, зашто зимаш плата? За да не реновираш, за да спиеш дома. Значи, тие за тоа што ги плаќаме, се фалат дека работеле. Па да не им кажал некој дека ги гласаме за ништо да не работат. И така да, има многу проблеми што ќе треба да ги решиме сами. Ако не ги решиме сами, ќе ни ги решат тие, но ќе ни ги решат на овој начин. Ние ќе стануваме се посиромашни, тие ќе стануваат се побогати. Благодарам на господинот Мехмети. Тука предлагам да со делот на дискусијата вечерва да застанеме и да отворам дискусија за вас, почитувани присутни. Се разбира дека имат заинтересирани кои што на темата, но може и нешто што го засега од секојдневниот живот, нели, да постави прашање. Нашите вечерашни панелисти тоа ќе го објаснат и ќе го анализираат во рамките на нивното експертско знаење. Господинот Ахмет, прашање? Ајде. Ахмет Бекировски, бизнисмен и директор на Гајрет. Морам ефендијава да го исправам, брат ми е директор на Гајрет, ама не е толку проблематично. Прво да ги поселавам гостиве, да им се заблагодарам за присуствово, навистина го сметам за голема чест. ама морам да му се заблагодарам и на моиве сограѓани лабуништани за масовноста и желбата да бидиме дел од процесите кои што ги очекуваме. Две прашања ќе имам за вечеров. Едното ќе се однесува за господинот Арианит Хоџа, а второто ќе се однесува за господинот Ким Мехмет. Но, да биде малку поинтересно, прашањата ќе ги поставам со некоја си преддискусија. Господинот Ким Мехмети во своите настапи, јавни или пишани, го пратам изминативе 6-7 години. Денеска за прв пат имав можност и да го видам. И ќе ви кажам една работа што е искрено меѓу нас речена, му реков: „Господине Ким, многу ми е жал што не си Торбеш, да беше Торбеш, револуцијата ќе беше завршена.“ Ама ја имам еден дајо Џабир на кого му е тем драго што е господинот Мехмети Албанец. И то ептем го почитува. На сите нас присутни овде ни е драго што сте вечерва заедно со нас и навистина сакаме не да бидеме ние домаќини, него вие тука да се чувствувате како да сте дома. И уште еднаш благодарам за присуството. Првото прашање што сакав да го поставам за Арианит Хоџа, а малце го начнавме и во кафетеријата Инценсо. Изминативе две-три недели во проблемот со бегалската криза, имавме можност да ги видиме, сега да речам, како ги нарекуваат, економски мигранти од Иран, Пакистан или државите што ги поврзуваат надвор од воените жаришта или воените кризи. За да се изборат за некоја правда и некоја нивна визија да живеат на некои простори кои што тие ги сметаат подемократски и поправични, јас не навлегувам во исправноста на нивната идеја, но го почитувам револтот да ги сошиваат сопствените усти како знак на револт за ситуацијата што ги имаше снајдено на македонско-грчката граница. И тоа би било се во ред. Прашањето е за господинот Арија. Што се случува со нашите интелектуалци кои што се родени со зашиени усти? Навистина ова. Со секоја почит и респект дека денеска нас ни се гости двајца интелектуалци кои што ни со сила не можеш да им ја затвориш устата, а посебно станува збор за господинот Ким Мехмети. Ова беше прашање за господинот Аријани Хоџа. Прашањето за господинот Ким Мехмети е врзано со актуелните настани. Во последно време, во желбата да се промовираат некои нови идеи, кои што би ги задржале актуелните уште наредниот период на власт, се афирмира прашањето и тезата за буџет по Бадентер. Навистина сакам да го слушнам вашето мислење по тоа прашање, затоа што кога јас размислувам, имам чувство дека е голема можноста да влеземе во сериозна замка. Затоа што гласањето на буџет по Бадентер би значело по автоматизам исто такво гласање и во општините каде што сме ние, во наводници ќе речам, веќинско население. И се плашам дека многу потешко ќе ги врвиме буџетите по Бадинтер во општините, отколку што ќе помине буџетот по Бадинтер на централна власт. Затоа што размислувам во правец, што ги спречуваше досега нашите претставници во власта да донесат буџет кој ќе ја рефлектира реалноста во државата. Не им требаше Бадинтер, доволно беа тие да речат: „Овај буџет не е за наши потреби, не го поддржуваме.“ Нас ни се случи 24 декември 2000